вечер, почитувани гледачи, уште едно издание на Клик Плюс на телевизија 21. Вечерва со мене е Љубиша Цветковски. На сите припадници од муслиманска вероисповест им го честитам Рамазан Байрам со желба за мир, благосостојба и пред се добро здравје. Вечерва ќе зборуваме за ставот на опозицијата наспроти државните интереси. Дали може би се случи деблокада или добиваме функционално собрание, бидејќи пред некој ден беше изгласан законот за легализирање на дивоградбите, кој доби поддршка и од власта, и од опозицијата. А на ред чекаат и многу други закони. Ќе зборуваме и за односите меѓу Македонија и Европската Унија, пред се за преговорите со Бугарија, бидејќи Република Бугарија доби техничка влада која во следниот период треба да спроведе нови избори. Дали може би ќе се поместат или ќе ослабнат црвените линии од тамо? Но, секако, во вечерашново издание на Клик Плюс ќе зборуваме и за посетата на еврокомесарот Оливер Вархеј и на државните челници на Европската Унија. Како на сите овие пораки од Брисел и од дома гледа опозицијата. Вечерва во Клик Плюс гостин Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМНЕ и пратеник во собранието. Николовски, добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата и дозволете да го честитам денешниот голем празник на сите верници од исламска вероисповест, да им донесе мир, спокој и само убави работи во нивните семејства. Честитката е обострана. Убаво е кога има повод за убави честитања. Честитки стигнуваат, но под наводници кажано и до вас пратениците. Особено поделени се мислењата околу последната деблокада на собранието кога се донесе законот за легализирање на дивоградбите. Со овој закон многумина велат дури и ваши колеги, пратеници, побара од председателот Стево Пендаровски да го разгледа барањето за ставање подпис на овој закон. Кој е вашето мислење, бидејќи вашата колешка, професорката Гордана Силјановска-Давкова, беше против, како и колегите од ЛДП од дом? Па, прво во однос на ставот на Пендаровски, веројатно ќе треба председателот да одговори за таа работа. Негова уставна надлежност е да ги подпишува законите во или да не ги подпишува, или да не ги подпишува законите во собранието, така што тука мислам дека најсоодветно одговори председателот. Во однос на содржината на законот, веројатно некој што е најповикан да даде детални одговори е министерот за транспорт и врски и власта како предлагачи на истиот. Она што јас можам да го кажам е дека ова е една заложба која што има ВМРО да помане подолг временски период, именно заради тоа што во Македонија... Да, два пати до сега, ако не се лажам, во два наврати е носен ваков закон за легализирање на дивоградбите 2010 или 2011, па потоа беше повторно продолжен рокот за легализирање. Да, така беше, од причина што во Македонија многу често се градило непланско, а се градило непланско од причина што најголем дел од општините, особено во нај период на едноумието, а после тоа и на 90-те, не носеле детални урбанистички планови, а луѓето требало да се ги реализираат своите потреби или, например, имале куќа со еден кат, па им се родил син, па се оженил, па створил семејство, па немале пари да купат стан или друга куќа, па изградиле уште еден кат на собствената куќа. Смислата на овој закон е да се легализираат од она што јас го разбирам, објектите кои што не се за комерцијална употреба. Односно, дел од овој закон, како и од предходните закони, не се згради, не се деловни објекти, не се хотели и сето она што условно кажано прави профит, односно прави пари, а се оние кои што се за живење, на пример индивидуални куќи за стам. На пример ова што кажувам, одредено семејство имало куќа која што била на приземје, на пример, и кат,
се создава ново семејство, затоа што синот или ќерката создаваат семејство, па немаат каде на друго место, затоа што немаат пари да купат плац, па да изградат куќа или да купат стан, и решаваат да едноставно изградат уште еден кат на собствената куќа, затоа што општината не носи доволно брзо детални урбанистички планови, го изградиле како што го изградиле, тоа е нивно, никој не може да им го земе, нивно е со години, со децении, ако сакате, едноставно да го имат на имотен лист, за да можат после тоа со тој имотен лист да си земат кредит, утре ако продаваат, да можат да го продадат онакво какво што е во реалноста, така што тоа беше духот на законот. Дали може би, Николовски, овој закон, на носењето на овој закон, беше договорено поддршката од ВМРО ДПМН на последната, ајде да ја наречеме, лидерска средба помеѓу Заев и Мицковски? Да, ние кажавме дека една од работите за кои што се разговараше на таа лидерска средба, на која што за мене клучно е што се договоривме да се одложи пописот во Македонија, затоа што мислам дека доколку се одржеше во месец април, со тие бројки во месец април, ти имавме 2 до 3 илјади нови жртви, односно луѓе кои што ќе изгубеа битката со коронавирусот само заради пописот, така што клучно е што се одложи пописот, тоа е за нас најголемо достигнување и точно е дека на таа лидерска средба се разговараше и се договори ово. Дали овој закон ја опфаќа терасата на Белата палата на ВМРО ДПМН, за која поранешниот градоначалник на Општина Центар кажа дека е диво градба и потоа следуваше и поднесување на поднесок за уривање на истата? Па, не сум јас најстручен тука да одговорам, но она што можам да го кажам е дека доколку имало нешто нелегално, секако дека ќе постапел и претходниот и актуелниот градоначалник на таа општина, затоа што не се од ВМРО ДПМН, не би можело да се рече дека на било кој начин ВМРО ДПМН може тука да сугерира нешто. Така што треба да се видат добро законските прописи, но не верувам дека би останало неказнато доколку се работи за нешто што условно кажано е нелегално. Треба општината да одговори детално и да видиме точно за што се работи. На социјалните мрежи и пред неколку години, кога бевте носител на изборната единица Петка, во четворка, ве помешав малку симптоматично, ми дојде Петка Охриѓаница, не е во... Да, отидов во четворка. Зошто па ќе одговорам зашто? Затоа, не, во контекст на ова ми беше прашањето, излезе на социјалните мрежи дека дали со овој закон може би е опатена и вашата хациенда, што тогаш пред тие години тоа се смешни работи. Јас не поседувам никаква хациенда, нити било кој од моето семејство, кажав тогаш во кампања, ако Заев докаже дека имам таква работа, ќе му ја поклонам, ама еве не докаже така што не можам му поклонам. Нема таква работа. Останува хациендата кај вистинските собственици. Да. И мислам дека, ако ми дозволите тука, една реченица. Јас сум свесен дека во политичката битка ние политичарите некојаш кажуваме и работи кои што излегуваат надвор од она што би била една нормална битка. Но едно е да се напаѓаме себе, а друго е кога ќе ги поминеме границите и се инволвираат луѓе кои што нема ништо со политика. И мислам дека е тоа еден нечесен пристап. Јас никогаш не сум го правил тоа. Кога зборувам за Зоран Заев, зборувам за Зоран Заев. Таа што треба малце повеќе да внимаваме кога се напаѓаме помеѓу себе како политичари, тоа е една политичка култура која што се надевам дека ќе ја створиме. А причината зошто отидов во четвртата изборна единица, да, и благодарам што ме прашавте, е затоа што на тие избори беше јасно дека битката ќе е помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, и исто така на тие избори претседателот на партијата Христијан Мицковски промовираше еден концепт кој што за жал Зоран Заев не го прифати, а тоа е да има кандидат за премиер кој што не би се натпреварувал за пратеник, како не би можел пратеничкиот мандат утре да му е заштита за било што доколку не стане премиер. Таа понуда ја даде Христијан Мицковски и рече дека нема да се кандидира за пратеник со цел да биде кандидат за премиер и доколку успее да формира влада. Зоран Заев не ја прифати таа намера, Мицковски остана на зборот и решението беше јас да отидам во четвртата изборна единица, затоа што Заев реши да се кандидира токму во четвртата изборна единица, односно дома, и сум многу горд на резултатот што го постигнав, од причина што јас нити живеам таму и јас не го лажам, да, тоа, затоа нити сум по потекло од таму, и јас кога одев и во Струмица и во Гевгелија и во Прилеп им велев, нити можам да бидам поголем струмичанец, гевгеличанец или прилепчанец од вас, нити сакам, нити лажам дека е така, дојден сум тука да го победиме Зоран Заев и успеавме со целиот подкуп кој што го имаше да ја потсетам
јавноста дека два градоначалници од таа изборна единица, градоначалниците на Дојран и на Валандово, беа живи фатени од полицијата како нудат подкуп на изборниот ден. Значи, со се извинувам, не Валандово, Василево и Дојран, некој градоначалник реагира непотребно. Значи, градоначалниците на Василево и Дојран беа фатени со подкуп и дури и со еден таков подкуп успеавме да, како изборна листа, победиме во 12 од 19 општини во четвртата изборна единица, во две беше нерешено и во пет победи Зоран Заев, односно СДСМ, а заради пропорционалниот изборен модел, бројот на пратеници беше 10-10. Токму, за изборниот модел, малку подоцна во вечерашниот Клик Плюс. Дали, Николовски, што велат вашите информации, какво е расположението во вашата партија? Дали може би конечно ќе добиеме функционално собрание? Дали може би овој закон за легализирање на дивоградбите увертира во она што следува? Па видете, во однос на функционално собрание, секојаш е прашање како власта се поставува кон опозицијата. Затоа што работа на власта е да го направи собранието функционално. На почеток оваа власт се постави како да има 80 пратеници, односно двотретинско мнозинство, а реалноста е дека има само еден пратеник повеќе од тоа што е потребно за формирање на влада. И во услови кога распоредот на политички сили е, условно кажано, 50-50 или скоро 50-50 со однос власт-опозиција, тогаш е јасно дека власта има два избори. Едниот избор е да води диалог со опозицијата, и тоа значи да не поминат сите решенија на власта, тоа значи дека дел решенија тие се модифицираат по барање на опозицијата, или вториот е да не води диалог со опозицијата и во тој случај да поминат само решенија кои што опозицијата ќе смета дека се воредат, а се достанато да биде блокирано. Имајќи предвид дека немаше никаква комуникација со ВМРО да помане до таа лидерска средба, ние за сите решенија за кои што мислевме дека не се воредат ги блокиравме, а и по таа лидерска средба, за сите решенија за кои што сметаме дека не се воредат, исто така ќе ги блокираме, затоа што наша работа во собранието е да ги представуваме граѓаните и ќе продолжиме да правиме тоа оние граѓани кои што секако гласале за нас и кои што имаат интереси кои што се различни од оние кои што гласале секако за владеачката партија. И тоа е нормално во една демократија. Не може да очекувате со пратеник плюс да ги истерате сите програмски одделни. Да, но нормално не е за гласањето за петиот сет економски мерки. Едва и можеше да се создаде кворум, а се чекаше да се глас, да парите и средствата да ги добијат граѓаните. Па не е така, ако ми дозволите, ќе образложам малце повеќе. Само краток вовет. Политиката, како и животот, стана многу брза, малце се влегува во детали, многу, за жал, се читаат од јавноста само наслови или само првишни вести. И тука успеа власта, морам да признам, да продаде на приказ на дека е блокиран петтиот пакет на мерки од страна на опозицијата или на ВМРО да помене. Фактите се следни. Владата го усвои петтиот пакет на мерки на 17 февруари со цел да може од 1 март да биде операбилен, за да може за февруар да се помогне на работодавачите. Истиот после два дена го испрати во собранието на 19 февруари. Логично беше веднаш председател на собранието да го стави на дневен ред со цел да истиот се изгласа. Ние кажавме, ова беше и пред лидерската средба, дека за тоа ќе гласаме, затоа што е во корист на граѓаните. Председател на собранието го стави на дневен ред дури на 24 март. Со образложение дека требало пратениците да се запознаат со содржината на нешто што кажаа пратениците дека ќе го поддржат и ќе го гласаат. Кога го стави на 24 март, прв пат која ние можевме да интервенираме, беше на седницата за пратенички прашања во март, која што еднаш месечно, и наиста да кажавме, се откажуваме од пратенички прашања, дајте да оди пакетот на економски мерки веднаш на седница. Прво, опонираја, после која видоа дека пред јавноста изгуба многу, дозволија, и веднаш се закажа комисија за финансирање и буџет, која што ја води Тимчо Муцунски од ВМРО ДПМНЕ, поминаја на комисија за финансирање и буџет и наместо Тала Џафери веднаш да ги стави на дневен ред, тој рече дека чекал да му бидат преведени записниците. Со сета почит, јас немам ништо против албанскиот јазик, но Тала Џафери разбира македонски јазик и комуницира на македонски јазик, доколку беше во корист на сите, немаше да го прави тоа. Па после тоа замина на викенд и дојде следната недела, и кога дојде следната недела, наместо да го стави на дневен ред, откако го доби извештајот онака како што го бараше, тој рече, а не, сега имаме прво други седници кои што треба бидат изгласани, па оваа, со што јасно направи проблем, имајќи пред дека знаеш дека ВМРО ДПМНЕ не се слага со точките на таа фамозна 36-та седница која што ја ставаше на дневен ред.
Зошто ова го направи? Затоа што има една работа која што во јавноста некако не се спои со влечењето на овој пети пакет на мерки, а тоа е издавањето на евроврзницата. Имено, буџетот беше празен и немаше пари да се реализираат овие мерки и власта чекаше да се издаде оваа евроврзница, да ја купат оние кои што се заинтересирани, да влезат парите во буџетот и да може да се исплата. Затоа што теоретски, ако поминеше на 20 февруари, на 1 март требаше да има исплата, а немаше пари во буџетот и власта се со цел да се одложи процесот на гласање, наместо честно да го каже, вака што јас го кажувам, мислам поеќе ќе ги разбере граѓаните, мора да прават циркузи какви што прави, на крај самите изгубија. А дека не им е добра работата, е она што го имаме како последни податоци кои што сакаме да ги споделаме ексклузивно вечерва, не се споделени до сега во јавноста, тоа е дека, за жал, Македонија влегува во едно непосакувано сценарио поврзано со инфлацијата. Повозрастните се сеќаваат на едни трауми од 90-тите години кога инфлацијата галопираше. Имено ова што ти ја кажам се официјални податоци на Народна банка. Народна банка ја проектираше минатата година инфлацијата на 1,5%, а веќе во моментов има коригирана проекција на 2,2%, а реалната инфлација во моментов веќе надминува 3%, особено поскапува храната, електричната енергија, енергенсите и се очекува да поскапи. Да, но излегува информација од регулаторната комисија дека енергијата, електричната енергија останува сега, за сега ќе видиме која ќе ревидираат во јуни. За волја на вистината и гувернерката на Народна банка пред некој ден кажа дека и според извештаите од Светска банка кредитниот рейтинг и девизните резерви се на задоволително ниво и дека нема простор за инфлација. Не, значи ова се официјални податоци кои што јас ги кажувам, ќе повторам пак, проекцијата беше 1,5%, ја ревидираа на 2,2% и во моментот веќе оди на 3%. Најдобар доказ за ова што го зборувам е кога граѓаните ќе отидат во било која продавница или маркет и кога ќе споредат што можат да купат денес за 1000 денари, а што можат да купат пред една година за 1000 денари и ќе видат дека цените се пораснати, да, не се секаде за 3%. Има некаде каде што се многу повеќе пораснати, има некаде каде што не се и затоа процентот е 3%. Например, сончегледовото масло за јадење пораснато скоро 60% во споредба со цените претходно. И втората работа која што многу мене лично ме загрижува во економијата е порастот на задолженоста и во апсолутни бројки, веќе надминува 7,5 милиарди, но Зоран Заев во една дебата што имавме со собранието инсистираше да одиме во проценти, па еве да одиме во проценти. Проекцијата е дека оваа година ќе расте за 2,5% бруто задолженоста во однос на бруто домашниот производ и таа веќе некаде ќе стигне до 63-64%, што е пробивање на она психолошка бариера од 60% од бруто домашниот производ. Дури како на дополнување на ова ваше кажување, морам да ја цитирам тука повторно гувернерката, која изрази загриженост и предупредување за евентуално зголемување на задолженост. Точно. Е сега, тука кажа мора да се внимава внимателно со задолжување. Кој е балансот условно кажано во задолжување? Балансот во задолжување е растот на бруто домашниот производ. Проекцијата е 3,9% дека ќе расте бруто домашниот производ, но постои скепса повторно кај Народна банка и велат можеби ќе и 2,9%. Тоа ако гледате изолирано изгледа добро и 2,9 и 3,9, но кога ќе видите дека минатата година заради корона кризата падот беше некаде скоро 7%, значи дури и да е 3,9% растот, ние не можеме да се вратиме на нулата од 2019 година, а во исто време бруто задолженоста во однос на бруто домашен производ расте споредено со 2019 година. Да го преведам ова поедноставно за народот. Вкупното задолжување на Република Македонија, реализирано и проектирано за 20 и 21 година, е некаде околу 1,6 милијарди евра. Образложението е дека е за справување со корона кризата, тоа се зборови на министерот за финансии и на премиерот. Јас презентирав податоци во собранието дека минатата година за здравство некаде од прилика се потрошиле дополнителни 90 милиони евра и дека оваа година треба уште толку да се потрошат за здравство, што мислам дека е во ред и мислам дека повеќе треба да се потрошат. Значи тоа е вкупно 180 милиони евра. Што значи дека од 1,6 милијарди 180 милиони евра одат за здравство, а 1,4 милијарди одат во црна дупка. Односно не ги гледаме,
Не се градат автопати, не се гради железница, не се градат гасоводи, немаме инфраструктурни проекти, а поентата на едно здраво задолжување е да се вратат тие пари во економијата. Овдека се за жал за покривање на социјален мир, од типот на покривање на социјална помош, плати и пензии, и второ, власта не собра храброст да стави малце ред во тој дел, затоа што само платите ве да направам една споредба. За 2021 година плати на јавна администрација се 525 милиони евра. Споредено се, ако сакате, 2011 година, како кризна година и година во која што ВМРО-ДПМНЕ беше на власт, кога беа некаде околу 280 милиони евра. Значи, јавна администрација плата земала 11-та 280 милиони евра, за тие додам некаде на 525 милиони евра во 2021 година, што е една за 10 години огромен раст. Или, ако сакате, она што е најсимптоматично за мене, дискреционните трошења на генералниот секретар на владата, без разлика дали се викал Драги Рашковски или Мухамед Зекири сега, други трансфери кои што се во надлежност на генералниот секретар на влада, од некаде 180 до 200, 210 милиони во време на ВМРО-ДПМНЕ, сега се стигнати на 641 милион евра. И кога ќе ги соберете зголемувањето на платите, зголемување на други трансфери, гледате дека тука одат парите од задолжувањето. Во ред, Александар, имаше и има најави од Ресорното Министерство за транспорт и врски дека голем дел од тие средства одат за инфраструктурно поврзување, но тоа не е онака како што се очекува. Подоцна во овие вести ќе зборуваме, во вечерашниот Клик Плюс ќе зборуваме што правиме со Законот за одбрана. Поднесени се 2000 амандмани. Зошто? Јас обично сум директен, не сакам да зборувам од околу и така на така. Законот за одбрана е закон за одмазда. Односно, измените на законот за одбрана се носат се со цел Радмила Шикиринска да се одмазди на Ковачки, кој што е член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, од причина што Ковачки ја напаѓа работата на Радмила Шикиринска и на ова Министерство за одбрана, односно, наоѓаат начин како да го сменат законот и со тие измени на законот да го избркаат човекот од на работа. Еве, подиректно не можеме да одговорам. И ние нејасно како ја користат власта за лични одмазди. Јас зборува во една прилика и за 27 април, може би ќе го отвориме подоцна, да не отворам сега темата, но не можам да сватам да добиете врвна државна позиција. Мислите и да ја ли дека за одмазда? Смената за, да се носи закон за за лична одмазда кон Драган Ковачки? За лична одмазда и се поднесуваат за тој Абсолютно закон да. 2000 амандмани? Абсолутно да. Абсолутно да. Бидејќи согласно на НАТО... Да, Черкелинска ќе ви одговори НАТО, реформи, стандарди и така на така. Суштина тоа што зборуваме се. Добро, може би во некоја од следните дебати Ковачки, на Клик Плюс, може би ќе направиме и дебата заедно со Шекеринска. Дали може да очекуваме деблокада на собранието? Блиц, краток одговор за да преминеме на другите. Не можам со да, не да одговорам. Онаму каде што сметаме дека законите се во корист на граѓаните, да, онаму каде што сметаме дека не се во корист на граѓаните, секако дека не. Например, ако некој очекува да подржиме дигитални учебници со цел Мила Царовска да реализира проект за кој што до денес нема демонтирано, еве, повторно ќе дам провокацијата од вечерва, а тоа е дали причината зошто форсира дигитални учебници се одредени компании од Хрватска, поврзани со незини лукаративни интереси, и дали вкупно за 5 години треба се потрошат 125 милиони евра на овој проект на еден крајно сумнителен начин. Добро, за волја на вистината имавме и проект компјутер за секое дете во училиштата, па тоа е скоро и тоа е суштинска разлика. Да, една работа ние дали зборуваме да има компјутер да. Пред секого. Друга работа. Но може би полесно ќе беше за да се спроведе може би овој стил на настава што го пропагира министерката Царовска. Има тука два дела со кои што не се слагаме. Прво, книгите како книга се незаменливи во образовниот процес на децата, затоа што образовниот процес не е само стекнување знаење. Тоа е еден цел систем на социализација, во кој што многу работи не се случени и ги измислиле попаметни од нас. Например, Франција, пред неколку дена, министерот за, значи за Франција, зборуваме за образование на Франција, кажа дека забрануваат секаков електронски уред во школите за сите деца до 15 години.
Веројатно не се будали во Франција да забранат да има било каков електронски уред до 15 години. Направили истражувања, предпоставам дека премногу ги има веќе електронските уреди, дека децата дома ги користат, дека ги користат и во школа и дека едноставно губат социализација и губат друг начин на едукација. Тоа е првата причина зашто сме против. Втората, дали некој во Македонија виде како ќе изгледа тој дигитален учебник? Не. Излегуваат, промовираат, но не кажуваат како ќе изгледа од причина што, повторувам, имаме сомнеш за овие лукративни интереси. И последното, нешто што не го знае јавноста, теоретски, доколку се реализира овој проект, од септември ни дигитални, ни печатени учебници за прво и за четврто деление ќе нема, затоа што еве ќе ви прочитам од законот. Во делот на законот се предвидува дека учебниците централизирано ќе ги издава Бирото за развој на образование. И истото ќе избира текстови кои што ќе одат на конкурс, а конкурсот, ова опишува во законот, цитирам, ќе се случува помеѓу месеците октомври и мај. Што значи дека утре да помине законот, веќе нема печатени учебници, затоа што тоа опишува поголе во законот, а дигитални не може да има затоа што сами напишале во законот дека конкурсот ќе трае од октомври до мај, што е и логично ако сакате, затоа што треба време да се подготви. Да. Ама тоа значи дека ако помине законот сега, за четврто деление, како што предвидува Мила Царовска, нити дигитални тима, нити печатени тима, децава ќе одат во школа. Добро, без тука учебници воопшто. Добро, тука се остава простор, еве, за викендов е најавен и протест на родителите. Но да се вратиме на терен ЕУ. Дали последната изјава тука дома на еврокомесарот Вархеј, дека Македонија може да биде одделена од пакетот со Албанија за добивање датум за почеток на преговорите, може да се реализира со оглед на тоа, ве прашувам дотолку повеќе што вие имате блиски односи како сестрински партии со Унгарија и се знае Вархеј од која партија доаѓа, од партијата на Орбан. Но оваа изјава на Вархеј најде на ладен туш од останатите земји членки на Унијата. Па, мислам дека суштинското прашање за Македонија и за Зоран Заев како најодговорен во моментот во државава е како стигнавме до овде. Зоран Заев настапи со свој концепт и своја политика по однос на националните прашања со кои што јас целосно не се слагам, но стана премиер, го подржа дел од јавноста и тој влезе на овој начин да води политика, тоа е со национални концесии да реализира политички цели. Во ред, повторно кажувам, јас не се слагам со тоа, но тоа беше неговиот избор. Треба или да е тотален политички аматер, или да има други намери, да подпише договор во случајов со Бугарија, во кој што национално ќе ја понижи државата, почнувајќи од преамбулата кај што пишува дека имаме заедничка историја со Бугарија и сите штетни решенија во тој договор, а тој договор да нема никаква заштитна клаузула и никакви обврски за Бугарија. Туку да има само општи фрази за Бугарија. Но добро, јас не беа пораките на премиерот Заев во Бугарија дека идентитетот и јазикот се ние се зборуваме за договорот со Бугарија од 2017 година. Кога се прават договори, се реализира тоа што е напишано во договорите, затоа што наистина се става подпис на хартија. Јас и тогаш предупредував, никој не слушаше дека мора да влезат сериозни експерти да ги подготвуваат тие договори. На пример за преспанскиот договор. Им кажав дека Грција има ангажирано 60 врвни светски, од светски ранг, професори и адвокати. Македонија имаше нула, на крај еден ангажирае. После сите тие апели кои што ја правиме. Со Бугарија ниеден немаат ангажирано, а од бугарска страна работеше цела Бугарска академија на науки на подготвување на овој договор и затоа Заев дојде во ситуација да подпише договор и да тој договор не му гарантира ништо, односно сега бугарите му велат, а не е доволно тој договор, бараме и работи плюс кој што се надвор од договорот. Тоа е еден тотален политички аматеризам. Да подпишете договор, да направите одстапки, можеме ние сега да утре да дебатираме колку се големи, но одстапки има, тоа се слагаме и ние и СДСМ, и за тие одстапки да не добиете ништо. Понатака, исто така треба сте политички аматер, да поставите референдумско прашање, дали сте за новото име тоа и тоа, со цел влез во НАТО и во Европската Унија, а притоа во договорот со Грција, да немате никаков паралелен договор со Европската Унија,
дека нема да ве блокираат на патот кон Европската Унија. Тоа се работи кои што се создаваат во договорите и во преговорите. И никој не може да ме убеди дека тоа е само од аматеризам. Дури и да е од аматеризам, за тоа се понесува политичка цена, затоа што ако успеал Зоран Заев да доведе Македонија во ситуација да промени име, да промени историја, да се преговара за јазик, за култура и за идентитет, а за возврат да не добија ништо, тоа кажува дека тој не треба се занимава со политика, а штетите кои што ги направи генерациите треба да ги лечат после тоа. Како најдобар доказ дека не доби ништо, е што Македонија не мрда во овој процес, а уште она што ме загрижува мене многу, е што ниеден наш апел не послушаја. Јас се ја потсетам јавноста дека пролетта 2018 година, кога се уште не беше потпишан договорот од Преспа со Грција и не беше променето името, Зоран Заев велеше дека ќе почнеме преговори за членство со Европската Унија во јуни 2018 година. Јас излегов и кажав дека тоа нема да се случи. И кажав зошто. Затоа што имаше нон-пейпер на неколку големи европски држави, во кои што рекоја, што и да направи Македонија во договорот со Бугарија, мора да реализира три работи ако сака датум за преговори. Борба со корупција, реформа на администрација и реформа на безбедностни служби. Ништо од овие три работи не беше реализирано. Имаше така наречен план 369. Самата власт рече дека 52%, односно само пола, го реализирала. На 17 јуни се подпиша промена на име, на 29 јуни Европската Унија рече не за датум за преговори. Без разлика што Зоран Заев лажеше во собранието и рече добивме датум за преговори, во авиончето се стика вака добивме датум за преговори. Но во истиот извештај Европската Унија рече ви даваме година дена да ги реализирате овие три работи. Значи работите што јас им ги кажав пролетта најпатриотски, најчесно кон мојата држава. Ова ќе ви бара, дајте направите го да не губиме време. Добро, да сега само завршиме мола. Добро. Во јуни 2018 година им рекоа еве ви година дена реализирајте ги. Година дена помина. Дојде јуни 2019 година. Освен безбедностни реформи, каде што ВМРДПМ не учествуваше, од другите две работи РА немаше од реформи. И им рекоа, еве ви сега уште неколку месеци до октомври, дај завршете до октомври работа да ви дајеме датум за преговори. Меѓу јуни и октомври се случи аферата Рекет 1 и Рекет 2. Видовме торби, Луи Витон пари. И одам на финалето. Според зборовите на Румен Радев, значи не мој, туку на председателот на Бугарија, Бугарија реши да ја донесе така наречената заедничка позиција на Бугарското народно собрание, со која што се негира македонскиот идентитет и практично се отвара врата за бугарско вето дури во ноември 2019 година. Откако видоа дека четири можности промаши Зоран Заев, а и се уверија дека го подпишувал преспанскиот договор, никакви дополнителни гаранции не добил во однос на членство во Европската Унија, решија и тие да покажат мускули. Тоа е политички аматеризам, тоа е незнаење и за тоа политички се одговара и не може ние сега да плачеме, не може да плачат, па гледам сега дотаму одат Франција ја напаѓаат, Макрон го напаѓаат, што е повторно политички аматеризам да ја напаѓате втората најмоќна држава во Европската Унија, чекат они да ви дадат датум за преговори. Денес апелирам до нив од тука за две работи. Прво, да не напаѓаат големи држави, не можат да ја добијат таа битка, и второ, е да кажам, јас не верувам дека Македонија ќе добија датум за преговори нити во јуни, нити во декември. Добро, веќе дајте да го искористиме времето. Повеќе од 12 години го чекаме датумот за добивање. Ако сакате и од 16, од 2005 година. Да, и од 2000. Дајте да го искористиме времето. Она што е правецот сега, кој што јас го гледам, со сите контакти кои што ги имам и кои што ги споделувам, дајте оваа година Македонија да искористи за вложување во инфраструктура. Постои голема за само момента ќе зборуваме и сакам ова да го споделам, ако ми дадете сега минута добро, ако не подоцна. Постои голема загриженост во однос на екологијата во Европа и Соединетите Американски држави. Е, малце надвор од темата, видовте дека со еден твит на Елон Маск, биткоинот падна скоро за 20% затоа што не сакаат да се произведува струја од фосилни гориви. Да, може би овој разговор би бил многу и поинтересен доколку би зборувавале. Суштината, што е поврзана за Македонија, не. И за екологијата, суштината, како, тоа е еднината на крајот. Како тоа да го искористиме прашањето? Суштината е дека имаше самит помеѓу Соединетите Американски држави и најразвиените држави, вклучително и земјите членки на Европска Унија, на крајот на април, на која што се договорија дека Европската Унија ќе троши 260 милијарди евра годишно во
зелени проекти, од кои што еден од клучните зелени проекти е да се намалат авионите, а да се зголеми транспортот со возови како најеколошко гориво. Да, железница за таа работа, само за Западен Балкан, за нашиот регион, има 9 милиарди евра грант и 20 милиарди евра кредити. Почна да се гради брза пруга од Будимпешта до Белград. Вучич отиде во Брисел, си доби 650 милиони евра грант да ја гради од Белград до граница со Македонија. Зоран Заев отиде во Брисел, не доби ништо. Знаете зошто? Затоа што Македонија нема готови проекти. Апелирам да почнат да работат на проекти за железница. Прва, брза пруга Скопје-Солун. Втора, довршување на потегот кон Бугарија. Трета, електрификација на две пруги. Едната е од Скопје до Кичево и втората е од Битола до Кременица и до Лерин. И третиот проект на кој што апелирам да работат е продолжување на пругата од Кичево до Охрид, Струга и Лин, како би се отворило, како би се отвориле Скопје и Кичево кон Драч, односно би се развило целото стопанство. Да, не за ова ќе има, за ова ќе има пари. Но за да има пари, треба да отидете во Брисел и речите ова се нашите проекти, а не да имате желби. Јас кажав, мојот сон е да седне човек на железничка станица во Скопје за час и половина да е во Солун. Да, да е во Солун. Дату ми... нема да има оваа година. Дајте да има инфраструктура, да има пари, затоа што на крајот на денот Николски, на луѓето им е битно поубаво да живеат. Зошто сте толку убедени дека датум нема да има? Ќе објаснам зошто. Бидејќи еве денеска изјава има и поранешниот генерален секретар на НАТО лорд Джордж Робертсон, кој на форумот на Евроатлантскиот клуб во Бугарија порача дека и побара Софија да ја тргне блокадата од на Македонија за ЕУ. Има неколку причини зошто нема да има дату. Но, пред да ги образам. И меѓу другите и на состанокот во на групата G7 беше истото кажано. Зошто Македонија сака да почне преговори, односно зошто сака да стане член на Европската унија, која ги прашате граѓаните? За по две причини. Сака да има средена правна држава, да има ред, да нема корупција и да има јака јавна администрација и сака да има подобар животен стандард, односно да живеат поубаво. Е се јас велам. Имајте предвид дека датум нема и нема да има оваа година, дајте да се фокусираме луѓето да живеат поубаво, не да галопира инфлација. Еден од начините е инфраструктура. Само брзата пруга Скопје-Солун е некаде 2,5 милиарди евра инвестиција. Тие пари овде кога ќе влезат во Македонија. Да не зборувам после за бенефитите што цела индустрија ќе се развие по таа пруга или товарните возови кои ќе одат нагоре кон Централна Европа, колку ќе наплаќаме. А добре, Македонија нема да добие... и од Бугарија беше инфраструктурно поврзување. Абсолютно. Коридорот 8 Абсолютно. И стои железницата. Абсолютно. Ние мора да се отвориме инфраструктура. Ноќ... Да ви одговорам зошто нема да има датум. Првата причина зошто нема да има датум е затоа што во Бугарија нема влада. На 11 јули има пак избори. Исходот е нешто слично. Прашање до крај на година дали ќе направат влада и да направат ноември декември имаат редовни председателски избори кои што им доаѓаат, што значи дека оваа година во да, Бугарија некои бугарски е политичари велат дека без проблем може да се и оваа ако сакате, и оваа техничка по, влада поканете ме да... во јануари 2021 и ќе видите, ќе зборуваме дека нема датум. Значи првата причина зашто нема да има датум е Бугарија. Втората причина за убаво би било да бидеме оптимисти. Што мислите? Јас видете, еве ајде да ви одговорам па за оптимизмот. Втората причина зашто нема да има датум оваа година е затоа што не е проблемот само Бугарија. Проблемот е дека постојат неколку големи држави земји членки на Европската унија кои што не се убедени дека Македонија треба да почне преговори за членство со Европската унија од причина што сметаат дека не е подготвена особено во делот на борба со корупцијата. И тоа е еднакво проблематично колку Бугарија, затоа што да бидеме искрени, не е единствена одлука која што се носи во Европската унија таа за проширување со консензус. На годишно ниво десетици, стотици одлуки се носат со консензус, така функционира Европската унија. Да. Доколку сите земји членки на Европската унија се убедени дека Македонија треба да почне преговори за членство, ќе рече на Бугарија, видете, ако правите проблем со Македонија, ние ќе ви направиме проблем на 10 други одлуки каде што вие имат интерес, ама тоа не го велат. Затоа што не се убедени. Ова се двете причини зошто Македонија оваа година нема да добие датум за преговори, за двете причини. Огромна одговорност има Зоран Заев и ова влада и затоа треба се одат на изборите кои што се случат во октомври и во ноември оваа година. Во однос на оптимизмот, јас апсолутно сакам да бидам оптимист. Во 2018 година ФМРДПМ не беше тешка опозиција. Јас можев да молчам, да ги добивам информациите кои што
ги добивав од мои пријатели од Брисел и од Страсбур, и само да чекам да не се случи нешто и после тоа да излегувам да собирам политички поени. Јас како ги добивав информациите? Така и споделував. Да, дури вие предвреме ги споделувавте информациите побрзо од колку што владата и официјалните лица ги споделува. Има цел во таа работа, да ги поттикнам, да ги решаваат проблемите додека може да се решат. Значи, ако јас... Добро, не можете да делувате, Николовски, кај вашите колеги, кои ви ги дава информациите или... бидејќи имате контакти. Прво се радате за пријатели кои што најчесто партии ми го кажуваат тоа затоа што ја сакаат Македонија. Но истите тие пријатели ми велат, видете, кога вие треба да го решите, односно треба да реши владата на Заев. Јас од опозиција не можам да го решам. Што можам јас од опозиција направам? Можам да собирам политички поени, што не сум го правил нити јас, нити во МРДПМН, никогаш на прашање, или да апелирам и да споделувам. Да беше владата паметна, немаше да дозволи ја во јавност да споделувам, туку со одветните луѓе и мене и останатите од МРДПМН, ќе не канеа на разговори и ќе велеа луѓе што знаете, какви контакти имате, што можеме да направиме заедно. Јас одговорно тврдам, од која сум подпредседател на МРДПМН, од јануари 2018 година, кога бев избран за подпредседател на МРДПМН, до денес, од никого не сум поканет од оваа влада, на оваа тема, иако не сум видовит, а погодив се што ќе се случува во изминатиот период. Еве, сега им кажувам што ќе се случува ова и следната година. Не мораат да ме канат, нека го искористат периодов, за да не е пак загубено време. Десничарските партии, Јанша е од вашата партија, вие имавте и контакти со него, тој пред некое време објави така наречен non-paper. Колку тој може да ги помати сметките? Колку е тој вистински? Дали имавте контакт? Па, од она што ние искомунициравме со премиерот Јанша, тој вели дека тоа не е негов производ. И затоа ја обвинува опозицијата во Словенија. Спомна и неколку имиња и на европратеници, кои што се од опозицијата во Словенија, дека тие стојат позади тие спекулации за non-paper. Видете, едно е дали го има или го нема, второ е дали постојат проблемите. Јанша вели дека го нема, јас немам причина да не верувам во таа работа. Но излезе уште еден нон-пейпер, тоа е нон-пейперот за решавање на проблемот во Косово, кој што па никој не го демантираше. Значи, ако овој, кој што го фаќаше по широкиот балкански простор, беше демантиран, вториот не беше демантиран, дури председател на Србија Вучич малце вака енигматски каже и кој е автор на тој нон-пейпер. Факт е дека на Балканот има проблеми и дека тие проблеми треба да се решат. Прашањето за Македонија е каков актер ќе биде во решавањето на тие проблеми. Затоа што ако било кој во власта мисли дека овие замрзнати конфликти ќе продолжат да бидат замрзнати уште 25 години, толку се отприлика замрзнати сега, или не разбира политика, или е нереален. Значи, тие ќе мора да се решат... Смитате ли дека би се одмрзнале за скоро, или? Јас, она што го гледам, значи, не треба човек да е многу упатен, е дека постои силна меѓународна активност да тие замрзнати конфликти се решат. Не така одамна, во Белата куќа, тогашниот премиер на Косово Хоти и актуелниот председател на Србија Вучиш беа на највисоко ниво примени и подпишаја веќе еден договор за нормализација на економските односи кои што се реализира. Европската Унија го постави Мирослав Лајчак за фасилитатор на тој процес помеѓу Белград и Приштина. Инволвирана е новата администрација исто така на претседателот Бајден од Соединетите држави, а исто така високиот представник во Босна и Херцеговина се уште не си оди, затоа што сака тоа таму да се реши. Прашањето за Македонија секогаш си ја гледам сопствената држава, политичар сум за сопствената држава, е каде ќе е во тие процеси. Има три можности: да не е никаков фактор, да е фактор кој што ќе решава и кој што ќе допринесува кон квалитетни решенија, или да е фактор кој што ќе е колатерална штета. Ми е страв дека со едно немо гледање на процесите, Македонија може да е колатерална штета, иако нити во овој нон-пейпер кој што Јанша вели дека не постои, нити во овој нон-пейпер за Косово кој што никој не вели дека не постои, значи постои, Македонија е спомната. И тоа е добро, ама тоа е старт од сега. Прашањето е кај ќе бидеме за 6 месеци или за година дена и дали некој ќе проба да прави компензации во Македонија. Немо наблюдување на тие процеси, без обид за активно вклучување во истите, може да ја донесе Македонија во ситуација да ги дознава вестите од телевизија буквално,
и да се чуди што се случува. И затоа би апелирал до претставата на државата. Тука е алијансата која гарантира неменливост на граници, ако веќе кон тоа алудирате. Не зборувам само за неменливост на граници. Например, имаме ние земји членки на тоа алијансата, Турција, ако сакате, која што, за жал, на дел од своите граници има војни конфликти во делот со Сирија и така натаму. Зборувам и на едни возможни ескалации кои што можат да се случат. Регионот забрзано се наоружува, постои една трка на наоружување помеѓу Србија и помеѓу Хрватска. Има една голема нервоза. Се може да се случи. Прашање е Македонија каде ќе е во целата таа работа. Јас не посакувам, но паметна политика, државничка политика мора да ги антиципира сето и работи и кога работите се случуваат во соседството, да се обиде да биде дел од истите, затоа што правилото е, кога мечката игра во дворот на комшијата, прашање на време е која ќе заигра во вашиот двор. Јас знам дека власта може да одговори, а ние немаме ништо со ова, не би се мешале. Да е за Шпанија и за Баскија, би рекол да. Но кога прашањата се на нашата граница или во нашето најблиско опружување, не може македонската држава не може да ги набљудува овие процеси. Да, и факт е дека без малку сите анализи безбедносни и политички одат со еден единствен наслов дека Балканот е буре барот кој се чека да пукне. Но пукаат работите тука и кај нас. Се случи одмрзнување на односите на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН со председателот на државава Стево Пендаровски. Имаше средба по изјавата на Пендаровски околу случувањата за 27 април. Се случи средба Мицковски-Пендаровски. И двајцата по средбата излегоа со две одвоени изјави. Излеговте и вие со поздравување за средбата и за начинот на комуникација. За другиот ден да се случи изјава на вашиот лидер, на председателот Христијан Мицковски, дека Пендаровски е дволичен. Па, има тука неколку аспекти во прашањето кое што го поставивте. Прво, односите помеѓу ВМРО-ДПМН и Пендаровски би ги поделил во три фази. Првата фаза е самиот избор, кога се случи да ВМРО-ДПМН не опонира на функцијата председател како такво, односно Стево Пендаровски е прв председател на Македонија кој што е признат и од власти и од опозицијата. Да. Што не беше случај за со никој председател. Со никој председател до сега. Што во една млада демократија е голема работа, но не беше ценета кон ВМРО-ДПМН. Не е мал гест кој што го направи ВМРО-ДПМН, особено во услови на исклучително тесен резултат, бројни неправилности на тие избори и бројни причини кои што можевме да ги најдеме за да не го направиме тоа. Но сметавме дека е чесно кон Македонија, дека е државнички, да имаме еден таков однос, но за жал немаме државнички однос од другата страна и тоа не беше доволно оценето. Тоа беше првата фаза. Втората фаза беше кога Стево Пендаровски мораше да ја врати на СДСМ, односно подиректно, кажам, на Зоран Заев, не на цела партија, за поддршката за председател и според наше мислење неуставно, а дефинитивно со газење на сопствениот збор кој што го даде, го додели мандатот. За затоа што Стево Пендаров, уставот е јасен, оној кој што освоил партијата или партиите кои што освоиле мнозинство на изборите, значи 46 пратеници не се мнозинство. За тоа некои дискутираат, имало и претходно примери, не значи дека биле уставни, но второто што е факт, зашто неаме дилема, е дека сам Стево Пендаровски рече дека мандатот ќе го додели само и откако ќе направи консултации со сите политички партии што освоиле пратеници во собранието, што не го направи, и на тој начин даде една стартна предност на Зоран Заев да формира влада. Да го дадеше мандатот на Христијан Мицковски, можеби Христијан Мицковски ќе формираше влада и тогаш ние ги замрзнавме односите. И третата фаза е оваа фаза поврзана со случувањето 27 април, кога после 4 години Стево Пендаровски го каже она што ВМРО-ДПМН го тврди сите овие 4 години, а тоа е дека тие луѓе не се терористи и дека доколку има дополнителни докази, а ние сметаме дека има, судскиот процес треба да се обнови. Како резултат на тоа се случи лидерската средба, мене ми е жал што Стево Пендаровски падна на притисокот кој што беше кон него насочен од одредени создавачи на јавно мислење, не сакам да употребам друг збор, кој што очигледно по партиска насока или по насока на Зоран Заев почнаа жестоко да го напаѓаат, зошто се гледа со председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, и тоа што го зборуваше со Христијан Мицковски внатре, не го кажа
надвор и тука е дволичност. Добро, барем јавно, но, јавно премиерот Заев средбата ја оцени како позитивен чекор. Но фактите во Македонија се два. Прво, дека од условно кажано 4 порелевантни политички субјекти и актери, 3 имаат исти став, еден има различен. Кој што дали мислење за 21? ВМРО-ДПМНЕ, Пендаровски и Дуи, односно Али Ахмети, да, велат дека тие луѓе не се без терористи. Безмалку е исти ставот. Седа сама вели дека тие луѓе се терористи. Зоран Заев е единствениот кој што не сака политички диалог во Македонија, од причина што на Зоран Заев не му одговара политички диалог, без разлика што, вака кога го слушате, тој е за политички диалог. Стратегијата на Зоран Заев е континуирана поларизација. Затоа што тој мисли дека може политички да обстане само со поларизација. Тоа го прават и други политичари, не е прв пример. Па така, тој сака ВМРО-ДПМНЕ да е неконструктивно, за тој да е конструктивен. И пред народот, и пред меѓународната заедница. Сака да го проектира ВМРО-ДПМНЕ како антизападно, за тој да е западен кај меѓународната заедница. Сака да го проектира ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија која што прави проблеми, за тој да се појави како човек кој што ги решава проблемите, а суштината е целосно обратна. Тој има потреба да ги поларизира работите за да представи ваква слика за ВМРО-ДПМНЕ, за потоа да излезе пред јавноста и пред меѓународната заедница и да рече: јас можеби не сум совршен, малце сум и корумпиран, во суштина е многу корумпиран, но нема подобра опција во оваа држава. Во оваа држава има подобра опција. Таа игра нас не е совршено јасна и ние нема да дозволиме да продолжи тој да ја игра таа игра, затоа што во оваа држава ВМРО-ДПМНЕ е за диалог, Дуј е за диалог, Алијанса е за диалог, Пендаровски е за диалог, Зоран Заев не е за диалог и ќе си остане во ќош. Да, мајте, како еден кој што не сака диалог. Се случи диалог помеѓу Мицковски и Пендаровски. За другиот ден, петокот беше диалог. Кажав, во заради тој притисок и се надевам дека ќе собере храброст Пендаровски во следниот период. Дволич. Помалце да паѓа на притисоците од овие во наводници создавачи на јавно мислење, за нема таква дволичност. Сепак, ова е само почеток. Ќе продолжиме да ја градиме ова комуникација. Секако нема се сложиме за се. Пендаровски е... Да и не е природно, власта и опозицијата. Тоа е председател, предложено да СДСМ. Беше носител на листа во 2016 година на СДСМ. Така што не можеме ние да очекуваме да Стево Пендаровски има исти став како ВМРО-ДПМНЕ. Тој си е СДСМ, ние сме ВМРО-ДПМНЕ. Но, разликата помеѓу Пендаровски и Заев, која што ја гледаме, е дека добро, беше Пендаровски сака диалог, Силјановска, а Давкова, Заев не сака кандидат диалог. За председател, а потоа беше и носител на листа на ВМРО-ДПМНЕ. Абсолютно, да. Да, си беше наш кандидат, да. Да, што е нормална работа. Но на што сега во овој период не очекува и Жешко лето, имаме и жешка пролет, но не очекува уште пожешко лето, бидејќи во периодот што следува треба да се одржат, да се одржи пописот, а веднаш потоа и локалните избори. Како се подготвува ВМРО-ДПМНЕ на овој терен? Во однос на локалните избори, мислам дека влегуваме како апсолутни фаворити. Од причина што во најголем дел од општините во Македонија, особено морам да кажам за прв пат дека гледам во големите урбани центри една голема промена на расположение, има огромно незадоволство и актуелната власт, и актуелните градоначалници. Сада само ја платја цената на една концентрација на власт, а во исто време не испорачување на ветувањата. Значи, не е дека само борба со корупција не е испорачено, не е испорачено и улицата која што се ветила во било кој град. И затоа има едно сериозно опозиционно расположение. Ние сме во процес на селекција на најдобрите луѓе кои што можат да ги водат општините. Ќе изненадиме позитивно на многу места и мисламе дека граѓаните ќе имат одличен избор за градоначалници и тоа ќе донесе промена во локалните средини. Ќе продолжиме да правиме притисок и за предвремени парламентарни избори, се со цел да можеме да имаме една целосна промена на власт. Дали се уште во функција идејата за предвремени парламентарни избори, кои евентуално заедно би се одржале со локалните или за тоа нема простор? Видете, предвремени парламентарни избори ќе има. Прашањето е дали два пати Македонија ќе троши пари и ќе има изборни кампањи или еднаш. Зошто го велам ова? Едната опција е да се согласи се да само да не води инат и да одиме на предвремени парламентарни избори заедно со локалните во октомври, ноември оваа година. Втората опција е откако ќе загубат на локалните избори, ќе падне владата и напролет следната година
да одиме на предвремени парламентарни избори. Во првата опција, еднашка Македонија ќе оди на избори, еднаш ќе троши пари за избори, во втората, во рок од неколку месеци, два пати ќе оди на избори, два пати ќе троши пари за избори. Сигурни сте, убедени сте во партијата дека би имало следната година предвремени парламентарни избори? Со пораст на локалните избори, неодржлива ќе бидат. А зошто, да, доколку има пораст на локалните избори, да мора да се одржат предвремени парламентарни избори? Затоа што ќе нема никаков легитимитет оваа влада и дури и сада само да сака да му истера мандатот, мислам дека останатите коалициони партнери нема сака. А во меѓувреме докаде се и какви се размислувањата за промена на изборниот законник, бидејќи има најави на малите политички партии сега за локалните избори да се оди со гласање за кандидат градоначалник во прв круг и отворени листи за советници во општини. Тоа е една тема која што во следниот период се надевам ќе седнеме или во собранието или во друг формат да ја издискутираме. Постојат генерално два аспекти, едни се технички, тука мислам дека немаме недоразбирања, опција од ИХР на секој избори даваат препораки кои што се во техничкиот дел за подобрување на изборниот законник, сме оправили и ќе оправиме тоа. Вториот се политичките прашања. Не знам дека и помалите политички партии имаат таков став, наш став како ВМРО-ДПМН е дека треба да се усогласат изборите во дел на избор на советници и на градоначалници. Имено сега советниците се бираат во еден круг, а градоначалниците се бираат во втор круг. И вие после првиот круг имате распоред на сили во советот, а немате градоначалник, што е парадокс само по себе. Нашето барање е и градоначалник да се избира во еден круг. Од причина прва да се хармонизираат изборите, второ да се намалат трошоци, затоа што тоа се уште 14 дена кампања и уште еден избори. И трето, ќе го кажам многу отворено, опозицијата секогаш се плаши од тој период помеѓу тие два круга, затоа што власта прави невидени притисоци во тие два круга. Сега сме ние опозиција, утре може да е обратно. Значи, ние предлагаме сега да има да биде градоначалникот во прв круг. Да. А што правиме со отворени листи, бидејќи се погласно, дури и СДСМ го поддржа во собрание предлогот листи, за отворени листи. Треба да го видиме тој модел, има многу прашалници од типот. Па има док период што значи Николовскиот како е во собрание тој предлог даден по помалите партии. Во собрание секогаш измените на изборен законник оделе со консензус, затоа велам треба да седнеме да го издискутираме. Има отворени листи каде што можете да изберете еден кандидат. Има отворени листи каде што може цела листа да ја дизајнирате. Треба да имаме со Државната изборна комисија што значи тоа во однос на бројење. Што значи тоа во однос на ливчето, како ќе изгледа ливчето? Затоа што ако вие треба и бирате имињата, имињата се напишани на ливчето, колкаво ќе е ливчето? Замислете, например, град Скопје има 45 советници, има 10 листи. 450 имиња на кое ливче ќе ги собере? Значи има многу вакви прашања кои што треба да се издискутираат. За техничката форма, а за суштинската? И за суштинската, и за политичката. Дали е тоа најдобар изборен модел и така натака? Затоа што, например, еве, мене ако ме прашувате за парламентарни избори, јас имам став, нагласувам дека е личен, не велам дека е став на, и на партијата, затоа што не сме го дискутирали во партијата, дека за Македонија најдобар изборен модел е мнозинскиот изборен модел во еден круг и ќе образложам зошто. Континуирано имаме напад врз пратениците дека нема доволно индивидуалитет и дека многу ги представуваат партиите, малце граѓаните кои што ги бираат. Прво и второ, граѓаните не знаат кои се нивни пратеници. Затоа што еве јас бев носител на изборна единица 4, таму имаме 20 пратеници, ама немате вие пратеник од Струмица или од Гевгелија, тој може да живее во Струмица или во Гевгелија, но генерално е пратеник на цела изборна единица на сите 19 општини. Мислам дека за индивидуалитетот на пратениците е најдобро доколку одат на директни избори еден на еден во мнозински модел и точно да знаат граѓаните за кого гласаат во соодветното место, а од друга страна да ги видиме колку тежат политичарите. Затоа што ние имаме политичари од најчесто помали политички партии, кои што се сеа многу гласни за отворени листи за една изборна единица, кои што никогаш во животот не се надпреварувале на директни избори, а обстојуваат на собствената листа. Дајте да ги видиме, да отидат во средините во кои што живеат, да излезат пред комшиите и пред оние со кои што живеат, дали ќе ги изгласат или не. Ако ги изгласат, одлично. Ако не, не треба се занимаваат со политика.
Да. Добро, во сигурно правите анализи кои како персонално ќе биде ставен на листа за градоначалник. Тоа може би во некоја следна прилика, кога веќе ќе биде официализирано, познати имиња, а до тогаш во кулуарите ќе се шпекулира, како што и впрочем се зборуваше до сега. Што правиме со идејата и начинот на кој сака членови од ВМРО-ДПМН е да организираат вонреден конгрес. Вашиот конгрес на ВМРО-ДПМН е редовниот, ќе биде веднаш по завршувањето на локалните избори. Но идејата како да спласна за организирање на вонреден конгрес... Тоа е завршено прашање во ВМРО-ДПМН, но мислам дека... Колку тоа ви ги помати сметките? Не ги помати воопшто, затоа што не беше никогаш сериозно, но како иницијатива, но мислам дека е добро и од најнесериозните работи да се влечат поуки. Она што сакам да го упатам како апел до Зоран Заев, сега како прв човек на СДСМ, како председател на СДСМ, и до новото раководство на СДСМ, кој што ќе се избере овој викенд, на конгресот, е СДСМ се занимава со СДСМ, ВМРО-ДПМН се занимава со ВМРО-ДПМН. А мислите дека СДСМ се занимаваше со одржување на воредниот конгрес? Не, се занимаваше, има цел штаб таму, јас кажа во една прилика, дека има штаб таму, кој што беше составен од генералниот секретар на СДСМ и две лица кои што се одговорни за медиуми во СДСМ, кои што работеше на дневна основа во координација на овие активности. Кој ќе биде председател? Тоа беа високи партиски екс функционери во ВМРО-ДПМН. Кој ќе биде председател на ВМРО-ДПМН и раководство на ВМРО-ДПМН? Е работа на оние кои што доброволно решиле да се зачлнат во ВМРО-ДПМН, како што кој ќе е раководство на СДСМ и председател е работа на оние кои што доброволно решиле да се зачлнат во СДСМ. Јас затоа немам намера да го коментирам воопшто нивниот конгрес. Досега имало многу обиди. Кога и ВМРО-ДПМН и СДСМ се обидувале на соперничката партија кога е во опозиција или да изберат раководство што им одговара, или да ја уништат. Ниједен од овие обиди не успеал и никогаш нема да успее. Затоа што кога човек се зачленува во одредена политичка партија, се зачленува во таа политичка партија со чисто срце дека таа му сака да припаѓа и последно што ќе дозволи е од соперничката политичка партија да му одберат раководство. И затоа не смееме ова да го дозволиме, иначе јас ако сакам да бидам ироничен и да им се ситам, условно кажано на СДСМ, можам сега да кажам дека мечката игра во нивниот двор или кој на другиот гроб му копа самиот во него паѓа, затоа што од ВМРО-ДПМН немате најави за независни листи, ама од СДСМ имате најави дека ќе има независни листи во многу општини. Да, во ВМРО-ДПМН нема во моментов најава дека било кој ќе формира друга политичка партија, во СДСМ има најава дека ќе формира друга политичка партија. Но пак велам, тоа си е работа на СДСМ, јас не сакам да ја коментирам и ова треба да е последно кога било која политичка партија на власт се обидува на главната опозициона партија или да избере раководство, или да ја уништи. Да, но кај народот и одредени политички аналитичари коментираат дека постои координација во функционирањето помеѓу Мицковски и Заев. Па сега, тоа е последната теорија на заговор која што ја пуштија од СДСМ, од истиот штаб, кога не успеа да направат промена во ВМРО-ДПМН, сега салто морталија прават комплетно за 180 степени ја менјаат приказната, па се имало координација. Уште еден совет и ќе завршам со совети. Нек си ја гледат работата за која што се избрани, да трошат толку енергија на државава, ќе бидат поуспешни. Затоа што на крај во октомври кој ќе заокружуваат граѓаните дали Петр Шлегов да е градоначалник на Скопје втор мандат или не, ќе размислат дали тунелите што ги вети под Кале ги реализира или не ги реализира, не ги реализира и веројатно затоа нема да го изберат. Кога го споменавме Шлегов, дали може би против кандидат евентуално би му бил, бидејќи актуелниот премиер Зоран Заев е задоволен во една изјава рече од работењето на Шилегов. Дали може би поранешниот градоначалник на Скопје, Коце Трајановски, ќе му биде против кандидат? Јас најотворено ќе одговорам дека во моментов се уште немаме со конкретни личности разговарано во однос на нивна можна кандидатура. Така што и да кажам сега ти е шпекулација, но можам една друга работа да кажам. Ако ги споредите годините мандат на Коце Трајановски, годините мандат на Петр Шлегов, сакате првите 4 на Трајановски, сакате вторите 4, со овие 4 на Шлегов, тоа не се споредува.
гледам сега ја манипулираат јавноста со некој си брз автобуски превоз. Треба да знае јавноста дека тендер за идејно решение нема да распишам. Чисто да знаат дека од идејно решение до реализација се 3 години. За идејно решение во моментов нема да распишано тендер, камо ли на тоа се реализира. За такви неработници ние зборуваме кои што имаат многу желби, ама кога треба да ги сработат, не ги сработуваат. Да, тоа е и нормална е ваквата оценка и прогноза на опозицијата за работењето на власта. Нормално е да ја критикуваме, но факт е дека барем во делот на инфраструктура, локални избори се инфраструктура, нема проекти, а најдобар доказ дека нема проекти е кога последен пат јавноста видела поголем градоначалник од СДСМ или премиерот Зоран Заев да сече лента на некој инфраструктурен објект. Не се има во скоро време тоа случај. За крај, едно прашање, дали Александар Николовски, многумина го споменуваат како можен наследник на Христијан Мицковски. Се гледа ли Николовски на функцијата председател на ВМРО-ДПМНЕ? Па, мислам дека од овој муабет, како да го кажам, што до сега го разговарав. Е излезен од слични некои кујни. Јас ќе кажам отворено, се гледам како најблизок соработник на премиерот Христијан Мицковски, затоа што сум убеден дека ќе е премиер после следните избори. А вечерва во Клик Плус беше пратеникот и подпредседател на ВМРО-ДПМН Александар Николовски. Николовски, ви благодарам, ви посакувам добро здравје. Благодарам, беше задоволство и поздрав на сите што не гледат. А вам, почитувани, ви благодарам за вниманието и останете во добро здравје. Добра ноќ.